Во Сараево активисти го одбележаа Меѓународниот ден против хомофобијата, трансфобијата и бифобијата. Тие дистрибуираа летоци, повикувајќи ги членовите на парламентот да се борат против дискриминацијата и предрасудите. Тие побараа пратениците да усвојат закон за истополови заедници и да развијат план за еднаквост на луѓето од ЛГБТ заедницата. И во косовскиот главен град Приштина исто така беше одбележан 17 мај со марш на главниот плоштад. Претседателот Хашим Тачи маршираше со луѓето од ЛГБТ заедницата, заедно со амбасадорите на Британија и на САД и со заменик претседателот на Европскиот парламент. Мотото на маршот беше „Нашата љубов е уставна“. Во пакистанскиот град Пешавар, здравствените работници со скратено работно време продолжија да бараат да бидат вработени со полно работно време. Демонстрантите исто така се жалат дека не им е исплатен надомест за работата во кампањата за вакцинација против полио во племенските области. На здравствените работници им се придружи и група на внатрешно раселени лица кои бараат помош од владата.